also areas including the joint parliamentary committee tete-a-tete meetings with members of the assembly as well as members of the European Parliament, as well, but also including the meetings on highest possible level. Freuen, wenn wir die Vorbereitung für die vierte Runde des Jean-Marie-Dialogs auf den Weg bringen. Ich freue mich, dass Herr Botschafter und Herr Lentsch in unserer Runde sind. Und News from North Macedonia. Председателот е посакан да зреде да гребот од Кючук, но вистина сум среќен што уште еднаш ви посакуваме да вредете овде и што имаме можност да продолжиме одличната соработка на билатерално ниво, меѓутоа е да се задржиме на прашањето од заеднички интерес кој што се носува и исполнува целите, кој што ги зацртавме заедно со мојата колешка Марија и со господинот Шидер. Господијата Валсум рече дека е разлик на Жан-Моне диалогот. Срикна е што и амбасадорот е тука, затоа што денес на овој состанок се отворат многу важни точки кои што ни дадат перспективата како да се движиме напред и би сакала од ваша страна да ги следиме. Значи, наследен процесот на скринингот, како собрание имаме соодветна работна група која што ќе учествува во измештајот во поднос на скринингот, значи во Брисел овде. Така да од близко е следија процедурот и процесот и очекуваме во некако можен рок да се одржи наредната, меѓувладна седница и званично да се отвори процес на преговарање.